200 jagula. Znači struška jagula na ohridski način. Na žar. Na žar? Da. Sigurno je baš šomi na čumorot. Vino. I vino, bez vina što ste. Remek delo. Mate, pravim jagula na ohridski način. Slušno. Da. To je to. Na žar. Na žar? Da. Odlično. Znači zasek сега му правиме. Да. Така? Сега правиме засек около вратот, за да можеме полесно да ја изчистиме. Виктор, ја одрате јагула? И браво. Точно на време. Ја се ставиме ни јагула да се вриет. Унапред засеци? Да. Виктор, колку му треба нова да се вари? Од прилика 15 до 20 минути, во зависност од големината на јагула. Јас само вода му ставам. Добро. Сега ќе додајме малце винска киселина и лаворов лист заради неутрализирање на јагула. Да, јас сега видов да се идам ловорозен, да? Сидеш? Браво. Браво. Со стапче од ражнички ја споиш опашката и вратот. Тоа да поцелме врат, така? По две, јас мислам. Да. За да може Плаваш на жар. Околу пола сат. Само да се врати, да се исцеди тубо, дури да изгаси жар. И точно е. После во тава земјина. 2 деци беловино. Вино, без вина што ste. 3 пати пливат во живот, 3 пати во вода, во тава и во вино. 200 степени, сат време, но и уште сат време на 150-140 степени.
имаме во, пајде да кажемо, секое време, нормално со нарачка. Како за мириса и како е ова вкусо за заварчево сега охридскиот фил. Јас преферирам темјаник.